Собственикот на БС Транс, Беким Хаджиу, доби една година и 8 месеци казна затвор, како и парична казна до 800.000 денари, а изречена беше 4-годишна забрана за вршење на меѓународен превоз на компанијата. Според судот, собственикот и превозникот се виновни, бидејќи немале извод од лиценцата која треба да издаде Министерството за транспорт и врски, а границата се поминувала со лажен документ. Пресудата се однесуваше на предложеното кривично дело фалсификување на исправа, а не за причините за сообраќајната незгода.